Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме almond biscuits, односно бисквити од бадеми. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 150 грама мелени бадеми, 150 грама шеќер и три белки од јајца. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано сет тави за пица. Ќе измелеме 150 грама цели бадеми. Ставете ги во куинскиот апарат и убаво смелете ги, а потоа просејте ги за да добиете навистина ситно брашно од бадеми. Одвојте ги жолчките од белките од три јајца и изматете ги белките со висока брзина додека да се стврднат. Едноставно измешајте ги шеќерот и мелените бадеми со белките за убаво да се спојат. Намачкајте ја тавата со путер и со лажица направете мали кругови од смесата за бисквити на средината од тавата. Повторете ја постапката додека да се наполни целата тава. Со овој рецепт се прават околу 20 бисквити. Ставете ги во рер на 15 минути на температура од 170 степени и потоа извадете ги да се изладат. Сервирајте ги на чинија со шолја кафе. Натопете го бисквитот во кафето и уживајте. Бисквитите со бадеми и кафето секогаш се добра комбинација. Погледнете го рецептот за бискоти кој неодамна го поставивме на Мои рецепти. Мелените бадеми се исто така одлична состојка и за други слатки рецепти. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.